Во болницата 8 септември се примени 25 пациенти, 22 се хоспитализирани, тројца се полесно повредени од вкупната бројка и веројатно ќе бидат пуштени на домашно лекување. 4 пациенти се наоѓаат во одделот за интензивна нега и кај 20 пациенти се спрема хируршка интервенција. Во ургентниот центар во Скопје, на скопските клиники се примени вкупно 5 пациенти, од кои што тројца се во полесна состојба, со полесни повреди, една од тие пациентки е бремена жена и таа веројатно по обсервацијата ќе биде пуштена дома. Едниот од пациентите се спрема за хируршка интервенција, а петиот пациент е во крајно тешка животозагрозувачка состојба и една пациентка е однесена во градската болница, старата градска болница. Вкупниот број на загинати лица е 13. Навистина може да констатирам дека искрено жалам. Изреагиравме веднаш кога ја добивме информацијата. За исклучително кратко време сите екипи на итна помош беа на лице место, се даде соодветна помош и се продолжува текот на лекување кај пациентите кои што се сместени во болничките установи. Искрено се надевам дека нема да има дополнителни компликации и дека и тие кои што се во тешка животозагрозувачка состојба, оваа состојба ќе надминат. Дали е познат идентитетот на загинатите лица? Сега се вршат овои проверки, ние го знаеме идентитетот на тие пациенти кои што се примени свесни и ориентирани, а сега полицијата работи на утврдување на идентитетот на останатите. Дали има деца? Нема деца, меѓутоа има и луѓе на помлада возраст на 25-30 години. А тие се враќале кон гостива, работеле на лице место или доводници има и 7 се починати на лице место, 5 се починати тука, реанимирани, за жал реанимацијата е неуспешна во болницата 8 септември, почината е пациентката во старата градска болница и едната пациентка која што е во крајно тешка состојба на клиниките. Колку се тешка е во 8 септември? Вкупно 4 пациенти и една која што е на хируршка интервенција. Каква хируршка, со какви повреди се тие што се потешки, глава, дробови? Политравматизирани се пациентите, зафатени се повеќе системи. Дали возачот е меѓу загинатите? Не е меѓу загинатите. Се работи за патници кои се работеле во Скопје и се враќале дома? Навистина не знам. Веројатно дека. А каква е состојбата на возачот? Многу тешко да се. Имаше спекулации дека возачот наводно имал инфаркт? Полицијата разговараше со возачот, така може да ги прашате.